Изминатиот викенд се одржа големиот меѓународен турнир Евроспорт Куп, а во организација на фудбалскиот клуб Куманово Евроспорт, а на кој учество земаа генерациите 2012, 2014 и генерацијата 2016. На турнирот покрај екипи од Македонија учествуваа балкански и европски гиганти. Во генерацијата 2012 Бешикташ го освои првото место, втор беше тимот на Форца, третото место му припадна на тимот на Куманово Евроспорт, а пак Младеновац беше четвртопласиран тим. Во генерацијата 2014 екипата на Динамо Загреб го освои првото место, Осиек беше втор, ЦСКА Софија трета, а на четвртото место заврши Нови таленти. Во генерацијата 2016 одново Динамо Загреб беше најдобар, втор заврши Овче Поле, трет беше тимот на Карев, а пак Осиек заврши на четвртото место. Во период од 4 до 6 октомври одново ќе се продолжи фудбалската магија со генерациите 2013, 2015 и генерацијата 2017. Натпреварите од овој голем меѓународен турнир можевте да ги следите во живо на спортскиот канал Mnet Sport.